Денес во Штип се одбележува 72 годишнината од депортацијата на евреите во логорите на смртта. Во спомен на штипските евреи, со пригодна програма им се оддаде почит. Беа положени букети цвеќе на споменикот на евреите, а во Домот на културата Ацо Шопов отворена изложба на тема «Нови сведоци на Холокаустот». Заедно сме да го одбележиме денот 11. март 1943 година, кога 7144 евреи од Македонија се депортирани во логорот на смрт Треблинка. Македонија никогаш не ги заборави своите евреи, ни градот Штип не ги заборави своите 535 евреи. Нивните сограѓани, соседи, пријатели во едно студено зимско утро отидоа на пат без повраток. Земјоделците имаат законска врска да вршат испитување на составот на почвата заради адекватен избор на земјоделски култури кои се застапуваат на површините. Универзитетот Гоце Делчев, шеста година како во својата лабораторија врши анализа на почвената структура на земјоделските површини. Лабораторијата стои на располагање. Процедурата е доста едноставна, се зема една унифицирана проба во зависност од големината на парцелата и се разбира доколку постат повеќе капе броеви или место викани, нужно е да се изврши групирање на истите. Просечната големина на примерокот кој треба да биде донесен кај нас е околу кило до кило и пол почва. Се пополнуваат два образци, доколку се работи за една почвена проба, едно општо барање и едно посебно во кое се набележува што клиентот бара од нас да биде изанализирано и се разбира дали бара препорака за кој вид на ѓубриво да го употреби за културата која што одгледува. Тоа би било отприлика тој дел, понатаму околу 7 до 10 дена во зависност од авторитетноста на лабораторијата траат испитувањата и по препорачена пошта клиентот ја добива наод од лабораторијата назад која го носи потоа во подрачна единица за да може да оствари право на субвенција во делот на цената на чинење, бидејќи да се подсетиме согласно програмата за поттикнување на развојот на земјоделството на земјоделците кои што спроведуваат или вршат агрохемиска анализа им следи субвенција на износот кој што го наплаќаат кај нас. До висина од 9000 денари се разбира кај нас тоа е многу пониско. Цената за една почвена проба изнесува 1888 денари со сет ДДВ. Градоначалникот на Кочани денес се состана со директорите на образовните институции во општината. Тема на состанокот се тековните активности во училиштата, а стана збори за проблемите со кои се соочуваат училиштата при јавните набавки. Посебно беше обрнато внимание за спортските активности, значи најавениот крос за 21 март за денот на пролетта, поради временските услови се договоривме да го одложиме за средината на месец април, во начало 17 април. Се договараме за активностите околу 1 април, денот на шегата, и за училишните спортски лиги. Студот и променливото време се причина за зголемениот број пациенти во здравствениот дом Гоце Делчев во Делчево. Во овој период очекувано во пораст се болестите на респираторните органи, а најпогодени се хронично болните и лицата со намален имунитет. Тука влегуваат воспаленија на горни дишни патишта и на долни дишни патишта. На долни дишни респираторни заболувања, тоа е се бронхити, бронхопневмонии и пневмонии, кои секако дека се многу помалку од бројот на заболените на горните дишни патишта, а тоа е воспаленија на грло, на нос, фарингит, тонзилит, ринофанергит, синузити. А најчесто што се работи за стафилококни инфекции, додека во некои бриселиви ништо не откриваме, бидејќи тоа се лица кои се исто така болни со знаци, клинички знаци на респираторна болест, кај нив ништо не може да се изолира и сметаме дека кај тие лица се работи за вирусна инфекција во тој период, најчесто грипа, секако дека има и многу други респираторни вируси. Јавното предпријатие ИСАР ги интензивира работите за доуредување на зоолошката градина во Штип. Се опремуваат живеалиштата на новите животни, а се уредуваат површините за посетителите на единствениот зоопарк на истокот. Веќе започнуваме со средување на пристапните патишта овде до самите живеалишта, со бехатон ги уредуваме. Започнуваме со средување на мини езерцето кое што го имаме за животните овде.
Значи започнаме со средување на нови кафези, започнаме хортикултурно да го средуваме паркот и веќе овој зоопарк наликува на едно нешто добро за релаксирање, наликува на вистински зоопарк кој што го имаат само европските држави.